Се продолжува рокот за легализација на бесправно изградени објекти. Сите оние граѓани кои немаат доставено барање за легализација на дивоградби ќе можат да го направат тоа до 31 март 2016 година. Станува збор за дивоградби кои биле изградени до 3 март 2011 година, истакна денеска министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски, кој присуствуваше на доделувањето на решенија за легализација на дивоградби на 30 граѓани во општина Илидне. Сите оние што ќе достават барање до 31 март ќе можат својот елаборат геодетски да го достават до крајот на 2017 година, а сите оние што имаат доставено барање, но го немаат доставено елаборатот до крајот на минатата година, овозможивме уште една можност да го достават до крајот на оваа година. Така да предвидовме неколку мерки во новиот закон, да им овозможиме на сите оние граѓани што не можеа да стигнат со документацијата, со изработување на геодетската елаборат, тоа да го овозможиме. Мисајловски посочи дека процесот на легализација во изминативе години тече добро и досега се легализирани повеќе од 140.000 дивоградби. Има интерес кај граѓаните и реална потреба за легализација на објектите. За овој процент на успешност, секако дека голем придонес имаше и донесувањето на планската документација, која што во минатата година донесовме на 800 хектари, каде што директно се вклопени дивоизградените објекти во планските опфати со намени. Од стапувањето во сила на законското решение во 2011 година во општина Илинден, од пристигнатите 6150 барања за утврдување правен статус, решени се вкупно 4640 предмети.